Македонија ја заокружи 2016 година со околу 5% раст на туризмот, велат најновите податоци на Државниот завод за статистика. Кај домашните туристи има зголемување за 4,8%, а кај странските за 5,1%. Најмногу туристи и ноќевања имало во месец август и тие најчесто се сместувале во хотели со четири ѕвездички. И лани, Турците биле најбројни странски туристи, а најмногу ноќевања имале Холанѓаните. Најатрактивни дестинации за туристите и во 2016 година останале Скопје, Охрид и Струга. Поедноставување на документите за субвенции, нивна доследна евалуација и навремена исплата, поголема промоција на домашните туроператори, поголемо вклучување на автокамповите на светските саеми за туризам, побара од Здружението на угостителството и туризмот при Стопанската комора на Македонија. Ние во Македонија веќе со години имаме претставници од најголемите туроператори во светот, тоа се Томас Кук, ТУИ и Корендон. За време на тие саемски манифестации и други презентации може да се организираат заедно во корелација со овие туроператори, да се искористи нивната мрежа која што е на светско ниво во многу земји и со заедничко презентирање на Македонија да се дојде до успех, а тоа е отварање на нови чартер дестинации од тие земји за во Македонија. Досегашната политика за поддршка на туризмот дава резултати од аспект на растот на вкупниот број туристи, посебно на странските. Но треба да се работи на развој на зимскиот и транзитниот туризам, затоа што голем е просторот за унапредување и развој, смета Меджедовиќ. Велејќи дека како здружение ќе иницираат потпишување меморандум за соработка со Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот, преку кој ќе се дефинираат условите и активностите за да се зголеми девизниот ефект и поголемото учество на туризмот и угостителството во домашната економија.